Јас сум член на СДСМ уште пред да биде председателот или Заев. И моето дружење со него од 2014 до 2017, сега не би го коментирал. Од 99 година сум член на СДСМ, а во целата приказна влегов заради тоа што верува во премиерот и во неговите добри намери, во лидерот на мојата партија СДСМ. Цврсто му верувам на премиерот уште. Ова се зборовите со кои почнува да сведочи пред камерата на Алфа бизнисменот Кире Тошевски, собственик на фирмата Бана, по чија капа е објектот за кој, како што вели Тошевски, намерата била да заврши во рацете на братот на премиерот Зоран Заев, Вице. Од 2017, значи година, кога веќе он дојде на власт, 2017 година, недека 5 и 6 месец, се што он почна да прави и врз мене со разни манипулации и други личности, односно поврзани за Заев и неговиот брат Вице Заев. Но за само 2 години работите стигнале до таму што сега, како што вели Тошевски, стравува дека ќе го изгуби имотот каде што е објектот. Но одиме со ред. Огромниот објект зад мене, односно карабината, е предметот на агонијата низ која минува со месеци бизнисменот Кире Тошевски. Се наоѓа помеѓу факултетот ФОН и луксузниот хотел Хилтон. Платени комунали и Тошевски има за околу 12.000 метри квадратни. Летото во 2017 Тошевски одлучува да го продаде објектот по цена од 4 милиони евра. Дори почнува и да разговара со потенцијални купци. Но во еден момент добива повик од премиерот да не брза со продажбата, односно да ја чува локацијата како атрактивна за странските инвеститори. Со една намера искажана спрема мене, односно дека ми мисли добро, да се стрепам, да бидам спокоен, дека објектот и имотот ќе се продаде на вистински луѓе, на инвеститори, странски инвеститори. Тогаш почнало се. Прв директен понудувач бил собственикот на луксузен хотел во аеродром, но никогаш не се спогодиле за сумата. Сепак уште тогаш, вели Тошевски, се насетувало кој стои зад понудата од лицето, ама нашиот соговорник не сакал да верува во позадински намери. Пред да влезам кај во неговиот кабинет, во холот, имаше 10 пакета, вајда на 2 места по 10, мамас ајвар и тоа е љутеница или намаз некој зелено и црвени пакувања, по 10 пакети имаше надвор. Откако не успеал бизнисот со првиот, како што Тошевски го нарекува посредник, следувал втор. Се појавува господинот Тумановски, доаѓа во моите канцеларии. Не можам точно да се седам. Еднаш или 2 пати имаме средба, само кратка средба. Ми покаже документи, ми вели ова го имаш на имотен лист, земјиштето ти е, ова ти е пишува само дека имаш зграда под земјиште под зграда. Вели овдека ти е комплицирано, ма се што е, кажете ми, ве молам за кого е. Добро, знаете за кој човек е, да не збориме сега многу, не треба јавноста да знае, за Вице Заев е. Пратен сум од Вице Заев. Алфа побара одговор од адвокатот Александар Тумановски. Дали во името на братот на премиерот преговарал за купување на имотот. Не добивме демант, но ниту потврда. Како адвокат за одреден клиент кој бил заинтересиран за недвижноста, сум направил проверка на цена и услови на ден 27.9.2017 година, по разгледување на можностите и потенцијалот на таа недвижност. Клиентот покажа незаинтересираност за кое нешто во брз рок беше известено лицето Киро Тошевски. Алфа побара одговори од бизнисменот Вице Заев. Се јави веднаш на нашиот телефонски повик. Демантираше буквално се. Не сакаше да го снимаме, но ни дозволи да биде цитиран. Со Киро Тошевски се имам видено можеби еднаш. Ниту некогаш сум сакал да го купам, ниту сум го барал неговиот имот. Секојдневно добивам различни понуди за градежни земјишта од различни бизнисмени. Нема логика да влегувам во нешто што не го сакам. Уште повеќе да си правам било какви проблеми со државата, злоупотребувајќи го името на мојот брат. Ги отфрлам сите лажни сведоштва на Тошевски како неточни. А ако има доказ дека комуницирал со мене директно, нека го приложи истиот. Нема да дозволам да ми се оцрнува името од било кој. Но ова Тошевски приложува порака за која тврди дека е испратена од премиерот, кога бизнисменот, како што вели, му се пожалил на премиерот што прави брат му. Во пораката стои: Штом верувате дека мојот брат ви направил нешто лошо, јас со него ќе се скарам и ќе му наредам да се тргне комплетно од што и да разговара со вас и што и да прави со вас комплетно да се тргне. Но да се вратиме на периодот после Тумановски.
Тошевски тврди дека премиерот му побарал писмо за намена или проектна документација за имотот, со цел да ја дадел на заинтересирани инвеститори. Ја доставил, вели, во владата на 28.2018 преку неговиот адвокат, но не добил архивско бројче дека предал документ. Заради ова, како што тврди, се јавил кај шефицата на кабинет на премиерот да провери дали писмото е стигнато во рацете на Заев. Таа му потврдила. Но ова е верзијата на Тошевски. Алфа испрати официјално писмо со прашање до PR кабинетот на премиерот. Дали сето ова е точно? И дали се од досега кажаното од Тошевски би можел да го демантира Заев? Но досега одговори немаме. По извесен период, на вратата на Тошевски тропнале нови купци. Но се изненадил кога ги видел истите своји документи, односно оние кои ги доставил во влада на барање на премиерот.